мразат еден со друг. Се мразат зашто некого Аллах го почестил повеќе од некој друг. Па погледна во Куранот и видов во Куранот каде Аллах Азе ва Джелле во Суре Зухруф 32 ајет вели Аллах Азе ва Джелле: Ахум яксимуна рахмета раббик, нахну касемна бејнахум мајшетахум фил хајати дунја, ва рафаана баадахум фаука баад. Зарем вие да делите Аллаховата нафака? Зарем вие сакате да делите Аллаховата милост? Нахну касемна, ние ја поделивме нафаката на овој свет меѓу луѓето. Аллах Азе ва Джелле е кој кому сака му дава имот, кому сака дава богатство, кому сака дава здравје, кому сака дава болест, кому сака дава позиција, кому сака дава понижение. Ако тоа доаѓа од Аллах Азе ва Джелле, тогаш, зошто да имам омраза? Зошто да имам завидливост еден кон друг? Нахну касем на бејнехум мајшетхум фил хајати дунја. Ние го поделивме снабдувањето, рискот на овој дуњалог меѓу луѓето. Аллах го подели рискот. Аллах кому да ва рафаана баадахум фаука баад. Вели Аллах, и ние ве воздигнавме едни на други, на степени. Кога муслиманот, кога верникот, че го свати ова, дека Аллах Азе ва Джелле е кој воздигнува, Аллах Азе ва Джелле е оној кој одликува, тоа е зошто да му завидувам на човек. Зошто да го мразам на човек? Потоа шеста корист. Ги видов луѓето станале непријатели едни на други. Луѓето се душмани едни на други. Луѓето не му посакуваат добро едни на другиот. Па го прочитав Куранот и видов каде Аллах Азе ва Джелле вели: Инне шејтане лакум адувун фаттахизуху адува. Суре Фатир 6 ајет. Суре Фатир 6 ајет. Вели Аллах Азе ва Джелле: Навистина шејтанот е ваш непријател и сметајте го како непријател. Тој сака да фрли меѓу вас фитне. Тој сака да фрли меѓу вас омраз и непријателство. Зошто го мразам човека? Зошто шејтанот да ме наговара да го мразам на другиот? Шејтанот е непријател. Тој е оној кој го извади нашиот татко од дженет. Тој го наговори да сгреши. Затоа муслимано треба да знае дека наш најголем непријател е Иблис, е шејтан. Тој доаѓа во намаз да не помеша умот. Тој доаѓа да ни фрли негативни мисли. Еллези уасвису фи судури нас милар джиннета. Тој доаѓа и шепоти во умот на луѓето. Шејтанот е наш непријател, драги браќа. Седма корист. Видов дека сите луѓе трчат по риск, по нафака. Сите луѓе трчат по риск, по нафака. Па дури брат со брат нема муабет. Комшија со комшија, пријател со пријател. Погледна во Куранот. Каде Аллах Азе ва Джелле вели во суре Худ 6 ајет, вели Аллах Азе ва Джелле: Вама мин дабетин фил арди илла ала Аллахи рискуха. И секое суштество, секое створение, создание кое ползи по земјава, кое гази по земјава, кое оди по земјава, Аллах Азе ва Джелле му го загарантила рискот. Вама мин дабетин фил арди илла ала Аллахи рискуха. Секое створение кое оди на земјата, Аллах Азе ва Джелле му го загарантила неговиот риск. Секој кој дошол на овој свет, Аллах му го запечатил неговиот риск. Наше е да работиме, наше е да се трудиме, наше е да се залагаме, а рискот е од Аллах Азе ва Джелле. Кога ми ќе сватиме дека рискот е од Аллах, и затоа нашиот народ вели: Можеш да ми газнеш на нога, ама не можеш да ми газнеш на рискот. И тоа е мудра реч. Можеш да ми газнеш на нога, но не можеш да ми газнеш на мојот риск. Бидејќи рискот е од Аллах, и тоа е запишан. Вафи се мај риску кум вама туа дун, вели Аллах. И вашиот риск е кај Аллах во небо. Аллах го спушта, Аллах го дава, Аллах ги отвора врати. Аллах не учи како да дојдеме до рискот. Затоа смирете се, опуштете се, работете чесно, поштено, искрено, вистински. А рискот е тука, драги браќа. Аллах Азе ва Джелле се грижи за оние кои...